Поддржале ли Заев на претстојните парламентарни избори? Не. Зошто? Затоа што нема хајро тие. Не. Зошто? Така, од лични. Мислим, го знаем програма, има добра програма, али јас сум сосвим на друга страна сум определен и ако тоа што го пише во програма, тоа е добро и за Албанците и за Македонците. Ја поддржувате двојазичноста и сличните? Нормално, зашто да не? Би го поддржале ли Зоран Заев на избори? Па, би го поддржале, наравно. Зошто? Ако што го заслужи тој зборови што зборат, наравно ќе го Баш сум га слушал вакво, со задоволство, само дали ќе биде тој да ги држи тие зборови што ги кажеше пред јавноста? Никако. Зошто? Зошто сака да ја дели Македонија? Ја продава. Само лаже, друго ништо. Тоа кад би било во ред, би се донело многу порано таа одлука, не сега. Он касно се сетил на оваа работа. Многу попаметни луѓе имало пред него, па не донеле во двојазичност цела држава. Би ја дале ли поддршката за Зоран? Никако. Никако. Не сакам да ги видим, ни да, никаква програма, тоа не е програма, тоа уличари тоа не го прават. Што го прават Заев и компанијата, и Шеќеринска. Никако. Зошто? А, не знам, но направи глупости големи некои сега. Дали е тоа точно или не, не знам да ви кажам, ама не. Мислим дека не треба да добијат. Повеќе од рамковниот договор. Македонија така иде кон федерализација, кон централизација, федерализација на државата. Тоа Заев што го бара, значи, не е општо добро за Република Македонија. А што се однесува до мене лично, мој став е, ја и рамковниот договор би го укинал за Албанците, бидејќи они не се уставотворен народ на Македонија, а воведувањето на албанскиот јазик како втор службен јазик води кон федерализација. Значи, сите знаеме Југославија, бивша СФРЈ, зошто се растури? Затоа што имаше повеќе националности и повеќе јазици се зборува во неа.